до светот, каде виртуелноста е реалност. Во светот, каде постојат читери, смрфери, професионални играчи и нубови. Боби. Боби е принуден да се снајде во сите клач ситуации. Затоа, во ова епизода, ќе отвори неколку кутии и ќе бидат припрема за неговото патешествие. Ма мораш маце да се потрнеш, ми сметаат слушалките. Добра ден, момци и девеки, и добра ден в тело Counter-Strike Global Offensive. Се радвам ви се допадна моето мало интро, така. Значи, ми сметаш, сакаш. Денес ка отвараме 4 кутии, толку имам ключеви. Ако сакате поише, ке правиме поише. Ако не тргне, by the way. Го вземам фула будала Петър, така наречен Пете. Ќе отвараме кутии, се надам нека ќе ми држи среќа. Што уште? Од овие сериали ќе правам еднаш месечно. Мислам нека е доволно. Предбидејќи мислам нека не заслужува играта да отварам толку многу кутии. Па така да, веднаш да започнем, имам Chroma 2 Case Key, имам 2 Operation Breakout и еден Shadow Case. Ќе отварам, значи, 4 кутии и да започнеме одма со Chroma 2 Case. Пеца држи прсти, не знам дали се гледаш у кадар. Мислам дека се гледаш у кадар. Да, ајде да проверам дали се гледаш у кадар. Сега се гледаш у кадар, да. Мафни. Добро, не им мафташ. Окей, нема вез. Отвараме одма, Пеца држи прсти. Не надам дека ќе ми падне барем нешто добро. Пеце, врска немаш, можеш да сидеш. Ништо од Chroma 2 кесот, отвараме одма Operation Breakout. Пеце, седи мирен! Седи мирен! Отвараме кутија! Која кутија? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, тоа е 1, значи многу кесови, значи првиот контейнер, отвараме одма! Што ќе ми падне? Помина ПДВС, касмо. Не, види што ми даде! Fuck you! Fuck you, Гебен! Пеце, сидам мирен, значи ми го буташ. Слушалките ми ги буташ. Operation Breakout отварам затоа што... Не! Не знам да седам, не! Operation Breakout отварам затоа што сакам да ми падне пата по едно жити седам, нека многу ки ми падне пата по едно жити седам, Тај ми го ста трема, тај не. За крај ќе видиме што ми паднало. Не сакам сега да разоткријам, имам уште еден шанс. Се... What the fuck? Тоја! God damn you, Пеце! Провалица! Значи, не ќе да седиш мие. Не ќе не ќе не ќе не ќе не ќе. Ајде, мази се маца на камера. Значи, сакам да ми падне некое нешто било што... Кажи им таму на гледачите. На Боби да му падне ножот, оние двата дагери што се... и така. Окей, отварам уште еден... Шанел кейс. Уу, нама тата. Не, ништо не ми паја, зошто ништо не сака да ми падне? Зошто не сме ни, зошто не се ништо да ми падне? Говоре ме ти, вервеничано. Не, саде све глупости. Окей, ќе отворам еден фалшен кейс. Затоа што не отвори фалшен кейс ни еден. Ова, вие не гледате такава тамански. Те си прчесна. Значи, сака да те гледа, толку си им битен. Дали сваќаш? Дали сваќаш? Не сваќаш? Зошто не сваќаш? Аја! Аја!
Не грижи бе, море. Окей, ще вземам два. Окей, вземаме два фалшен кейс. Отваряме от на първият. Значи сега те гледат луѓето. О, чесе, чесе, чесе! О, ес, о, ес, чесе! Ау, пет са идиорите грейте. Жими све. Отлично, отваряме още един фалшен. Сиди тука, сиди тука, фаман, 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 кинечка, хайде! Fuck you, пете. Жими све. Значи, аз джаве снимам тука с тебе, а? Окей, са само Operation Precaution, really, нига? Окей. Ще отворам още два. Зато ще ич не ми тържи стъня. Най-стрита! Най-стрита! Е! Тарден. Окей, пети не ми държи ич стрики. Не ме сака. Не е питата да ми ядеш. Иди ми. Имам парчиня пита тук и пак много ги намирисува. Окей. Okay. Ай, пече, не гледам, не гледам. Що сака нека падне. Не гледаме, ти гледаш. Сека. Значи глупост. Глупост. Види беле. Са църна. Да. И... Оа... Я си ти ке се гледаме. Очи в очи. Очи в очи. Вака! На 3, 4, сега! Леле, нищо не ми пада. Пице, нищо, аз те вече те вратам. И онака не ми държи сега. Готово, аз от тебе се откажувам. Ме разбушай, шо ме разбушай. Fuck you! Sorry. Sorry, very, very sorry. Добра, зошто неке ништо да ми падне? Толку сум сгрешил, толку сум ти сгрешил нешто што некеш ништо да ми дадеш. Значи, не знам више кој е поред кутивче ти го отварам. Значи, сега ако не ми даде ништо, нема никогаш више ништо да ти отварам, нема ни денар кршен да ти дадам. Значи, наставно се разочарувам од играва и пареме едно нешто црвено, нешка ми падне нешто, а не да ми помине ко преска. Види што ми дава, бе! Види што ми дава, бе! Ало! Ало! Ајде, такво. Глуп, шо тошиш пари на овакви работи. Оке, да видиме барем што ми паднало. Батлскар. Дали вреди нешто и свари Батлскар? Мислам да га не. 268. Не е лош. 268. О, ес. Шо друго ми паднало? Шо друго ми падна? Калашот ми падна. Шо е? Factory New! То се бара, бе! То се бара, бе! 1.80. Йос! Добре, добре. Шо друго ми падна? Фамасот, фамасот, вика... Исто Factory New! Ха-ха! Ово е 0.20... нешто. Може и не е толку. 0.29. Добре, направивме нешто, барем...
Палико и Толико. О, или овој беше. Истиот. Е. Галилот ми падна. Галилот е well worn. Ја кашла. Оче ќе видиме сега колку кошта и тоа. 0,08. Ау. Уште не ги знам. Ова е пил 10 милиона и пробирам колко е. Чеке, таков ми падна статрак, така? Factory New! Оу! Ајде, дај нешто! Дај! 0,73! Вај! Што друго ми падна? Чавката ми падна, Minimal Wear или Wellborn, не знам, еден од овие. Катастрофишен. Чеке, ми падна Негеев на крај, така? Да, овој. Филд Кестен. Блех! Сука, блех! Мислам дека тоа е тоа, свеше ми падна. А, пиштолчева ми падна Minimal Wear. Стварно не знам која е цената на ова пиштоливе, али... Види, Shadow Case имам отварен само затоа што сакам многу USP. USP ми е 0,08. USP ми е едно од омилените оружја на Counter-Strike, али не можам очигледно да добијам ни едно. Така, изгледа ќе завршам со отварањето на кути. Како и да е, се надам уживавте, се надам си заудувате што уживавте 5 будалата. Доколку ви се допадна, стиснете лайк, доколку сакате нови видеа, стиснете subscribe на мојот канал и се гледаме во некоја наредна епизода и поздрав!